Каматите на брзите потрошувачки кредити, кои што ги одобруваат приватни финансиски друштва, се регулирани со Законот за облигационите односи. Трошоците за администрирање на кредитот, кои што на некој начин претставуваат скриена камата, исто така се регулирани и ограничени со Законот за заштита на потрошувачите. Што, кога се однесува на наплатата, присилната наплата на долгот, мора да се разграничи улогата на апликантот, односно статусот на апликантот, дали е тој вработен или е невработен, односно овој статус на апликантот игра улога само при одобрување на кредитот, но не и при неговата наплата. Приватните финансиски друштва кои што одобруваат брзи кредити, брзи потрошувачки кредити, не можат да извршат присилна наплата на долгот без претходно да поведат постапка пред надлежен нотар или суд. Присилна наплата на долгот може да се изврши само преку извршител, и тоа доколку претходно е поведена постапка пред надлежен нотар и суд и доколку не е поднесен приговор или пак доколку спорот заврши во корист на овие финансиски приватни друштва.